јас сум професор Валентина Божиновска, на Факултетот за драмски уметности предавам неколку предмети. Ова е професор доктор Тихомир Стојановски. Благодарам што дојдовте. Ние веќе 12 на 13 години на медицинскиот факултет го предаваме предметот јавно говорење. Она што е важно, вие ќе бидете клинички логопеди, се надевам дека секој од вас ќе заврши магистериум и ќе може утреден да отвори своја ординација. Тоа што го работиме кај вас на вашите часови е нешто сосема друго, тоа е јавно говорење, предметот, и професорот Тихо го работи делот за Аристотел, за Платон, кои се теориите на игри, представувањето, чувствената енергија во начинот на говорење и особено начинот на интерпретација пред аудиториум, како, на кој начин, зошто се говори така натаму. Јас го работам делот особено на децата со аутизам, начинот на говорење, подготовката како се елаборира и како се диагностицира. Можеби ќе се зачудите како еден професор на факултет за драмски, но со текот на времето сум пред крај на магистерските студии на дефектологија, така да оттаму ги црпев тие сознанија и особено од вежбите кои ги гледав на логопедија. Затоа мислам дека ќе ви бидат енергиите распослани кај двајца професори, а сепак на крај ќе имаме еден заеднички испит во кој сите ќе веруваме дека сме направиле нешто добро и сме научиле особено нешто повеќе за предметот јавно говорење. Зошто ве поканивме денес? Прво, затоа што е ова прв час, да се видиме, да се запознаеме и да видите што е тоа што ние го работиме овдека. Се надевам дека секој од вас би требало да напише по еден краток есеј како го доживеал овој испит од прва година на предметот сценски говор. Ќе ни биде важно затоа што тука ќе видите нешто што ќе се работи во еден дел од предметот јавно говорење. Се разбира дека ќе се земе во предвид на завршната оценка. Бараме од вас да бидете присутни на часовите, секако дека отсуствата не се благопријатни за никого и нема да, како да речам, нема да има оправдување и ми се чини дека ќе имаме еден заеднички разговор зошто е некој отсутен или не. Би било пријатно да бидеме сите заедно и да го завршиме успешно овој предмет. Ова се студенти и колеги на прва година од актерска игра. Ќе видите вториот, ќе го погледнете вториот дел од испитот, именно за што се работи. Они во првиот дел работеа представа од конзервирани импресии од Горан Стефановски, еден грамаден автор во македонската литература и драматургија, а во вториот дел, кој е краток, не е толку долг, бидејќи во првиот беше представа, ќе ја видите, ќе ги видите македонската поезија од неколку наши автори, тоа е од Гане Тодоровски, од Радован Павловски, од Петр М. Андреевски. Они се сепак прва година, но ќе видите како се работи во века, до каде дошле со енергијата, до каде дошле со емоцијата, до каде дошле она што ние ќе го работиме, а тоа е стилот на говорот, колеги, и стилот на изговорот. Тоа е нешто кој вие ќе го работите во вашиот предмет јавно говорење. Сакам да се заблагодарам од моје лично име, од името на професор доктор Тихомир Стојановски, од целата управа на Факултетот за драмски уметности. Ве молам, доколку сте во можност, да ги исклучите вашите мобилни телефони, затоа што ќе биде неопходен сепак една мир и една тишина на нашите колеги. Пријатен ден и пријатна представа. Кладенец, мрава, се што преправа, кревко птиче на зимниче, тивка соба во злодоба, прва љуба до прелјуба, свила што се распостила, лето в сенка за солнето, глина полна сончевина,
утро сина виделина. Жената. Жената е гиздавица, жегавица, ждригавица, секавица, лигавица, кукавица, брадавица, плускавица, букавица, палавица и наздравица, лавица. Жената. Жената е мома грда немажена, мома лична премажена, мома вредна трижмажена, млада вдова натажена, пресна плуска раздрежена, прва љубов доближена, доцна вечер поснежена, злост тришклета наежена, жет в сто грла намножена, цвезди в ланки доближена, младост в жили раздвижена, майка кутра загрижена, сказна долга раздвижена, немаштина задолжена, бой вооружена, жена, жена. Жената те загледува, догледува, надгледува, завабува, забавува, заграбува, дограбува, разнежнува, разчувствува, блаженствува, тиранствува, доядува, преядува, наядува, подмладува, разчувствува, разнежнува, разпарува, Ева, Ива, да е жива, да е жива. Jano mori, Jano lele, sevdalino, moja rosna, Jano mori, detelino. Има матни, има грди, има долги, тешки зори. Кога душата се траќа, кога неспокоја море. Кога паѓа ко павлага врз очите тамничишта и та цеди лоша мисла, пијавица во мочуришта. На срцето камарките заклуча на тајна таат. На душата дамарите денонокно уплав ткаат. Се чуло ли да се чуе, се рекло ли да се рече? Има светот јад да види, има в пекол да се пече. Незнаена болка гриза, невидлива рана клука. По тајните агли, стравот кој дучи ще се сука. Девет педи слепота, е девет сажни глупоста. Е длабок мрак, е извикај се да се знае, да се знае. Самоубијец е веков наш, што грешник сам се рекол. На темата устрел паќај, та онака се е пекол. Смртта како чума вјаса долг да збере. Чуј, се гласи со ледани писка в кикот. Молчи душа, голема си. Нека ми да парчо сад. Нека дел по дел те сечам. Нека сонот ти го секнат. Нека чини кој што сака. Нека печат, нека гмечат. Најпогана реч да речат. Сме знаеле што е радост. Ке знаеме што е мака. Стигни душа. Истрај срце, да ја најзло пак ја мина. Од иско ни било така, се што е родено гине. Каменот сал безгрешен, затоа тој толку тежи. Ето премрежи ја го мрежи, ето возбуда го тресе. С неубавен ден, на доречен час. С неубавен ден, на разгатнат миг. С неубавен ден, најгрд небе час. С неубавен ден, избезумен крик. С неубавен ден, изнеможен ден. Недоведен, сметен, неразведрен, грд, непрепознат и обезвкусен ден. Се ништа што мрести и што вести смрт. С неубавен ден, долг, бладежен сон. Jano mori, Jano lele, sevdalino, moja rosna, Jano mori, detelino.
Има очи бистри, има очи мати, има очи църни, има очи сини. Има очи църни, очи сини. Има очи тесноти и очи широчи. Има очи сиви, има очи празни. Има очи тажни, има очи лажни. Има очи мудри, има очи мрази. Има очи презир, очи пцости. Има очи добрина и очи злости. Има очи камшик, очи плуканица. Има очи навреда, очи шлаканица. Има очи бакнеш, очи милуване. Има очи копнеш, очи сонуване. Има очи одбивни и очи привлекувани. Очи што прекоруваат, очи што пресекуваат, очи што изсекуваат, очи за темни очила и очила пред темни очи. Очи безочни, очи бездушни, очи безгрижни. Очи со подочници, очи без наочници. Очи на злосторник, очи на невин. Очи на непокорник, очи на предавник. Очи на терзија. Очи на питач, очи на стражар, очи на учител, очи на терзија, очи на буф, очи на сокол, очи на кобра, очи на татко, очи на учител, очи на среќен, очи на убиен, очи на навреден, очи без поглед, очи со павлага. Очи, очигледно тагување. Очи, очебијно радување. Очи азбука, очи книга. Очи прозирка в душата. Очи официални представници на чувствата. Очи огледало на мислата. Очи од порок троа, очи од честност троа. Очи очовечување, очи разчовечување. Има најотзади очи, што значат само тоа. Обични, потребни, секојдневни очи. Јано мори, јано леле, севдали. Поместуваат во времето љубовта, пеколот и прогонството. Стрелата на гласот те бара во кулите, бранот се претвора во клуч и ги отклучува по стелите. Цветјето билува крстено, напладне, развенчано в полнот и камшикувано в зор. Името на љубовта испарува и лута меѓу облаци. Се јавува Беатриса. Солзи над копното, над морето. Бран нека ме фрли во височини, во црна облека, во луња на жаловни звуци, по Беатриса чекор. Ветерот на столетието нека ме покрие со нежност. Наместо нашите две очи, нашите две звезди нека ни се всадат во очите. Беатриса е невреме или доаѓање на ангелот. Пред вратите на пеколот снег, крст. Мојот збор заробен од пролетта ја повикува Беатриса. Мојот сон заробен од снегулки нека се стопи и нека те однесе во благите сончеви рими. Каде што те чека мојот брод што го напуштија водите. Сетјувањата оставаат нежни точки по твојата кожа. Чекање ружата не вене. Мене во црна облека ми се придружуваат снегулки. Бол, повед. Твоето бело лице. По месечи на грозјето со зелени течности небото го дои. Убавината е грмотевица.
бура от треперения над мъртвите пладни. Излегов църн плащ и застанав на брегот на морето. Нека спие дното. Нека моята неизречена любов я впива клицата на твоето обаве. Беше миг и таа да се втурне, безрасудно, заедно со него во пропаст. Но нешто зниско во неа не го допушти тоа безумие, зашто таа сепак беше кралица. И таа го напушти боиштото. Во тој миг, а за секогаш, тој стана повелик од неа. И затоа и јас бележам, Антони и Клеопатра, а не обрат. Тоа беше сепак за неа кошмар. И кога незината раскош на Галија во позорно бегство се приближуваше мазно ноќе, дури, о, ужас, при поволен ветар, јадри звезди и изат месечина кон Александрија. Таа го виде Антонија насом. Тогаш таа разбра дека часовите на рамнодушност во кои се донесуваат разумни решенија, се сменуваат во часови на слабост. Кога се враќа плимата на љубовта и кога станува јасно што било суштествено во нашиот единствен живот, кој што единствен дури и за принцовите и принцезите. Од тогаш докрај, незиниот живот се нишеше како мало море меѓу тие плими и осеки. Во миг на уплав, при крај на луцидност, таа се сети за змијата и го побара незиниот бакнеш, за да се доближи пак до поразениот, до презрениот, до напуштениот, а до морници љубениот Антони. Јано мори, јано леле, Севдалино, моја росна, јано мори, детелино. Се роди ти во злодоба, во мрак, за да те препознаеме како сјаен божилак на повидок по долги векови глувотија. Се откорна ти како борбен вик на востанатиот наш бунтовник, што прв ја презре робската мирнотија. Ни стажачки се раздипли в клет збор, за кремене ни скорав непокор како завет свет на тие што не родија. Се осетили навредени клет, со судба горчлива на вечно прогонет, та стана војник за слободија. Запелте, че ни стетерав ти глас. Се престори во врла клетва, в неби час, како болештина од рана луто зимата. Ти бигорлив, ти жуборлив, ти ромонлив, ти трепетлив, ти дарежлив, ти болежлив, ти возбудлив стив на татковината. Им останали недовршен греф на Миладиновци, на Джинот и на Прличев. Разнежнатост, достоинство, добрување. За деда Цепенко виделиран изопак век. За Мисирков брег нестигнат,
грч горко реквочинот свет на нашето зачнување. Те навредува и безочни и зли. Ти токму тогаш се развиоре, се раскри, накај слободата ни стана ти под кревање. Те псува, те одречува, не поверуваа дека порожба најмила ми те зачуваа галежно долгите векови на поревање. Ти на природата и стана најскап дар. Громовно гргај низ грлата на пелистер и шар, докај што бијат срца што те жедуваат. Не меѓе их ширта своја до болка ќе те смири. Ќе ми те засолни ко верен јатак пирин. Да ти се изнаслушаат. Да ти се нарадуваат. Липа и со гурбечиите што роден кат напуштаат барајки лепни светот непознат. Од пустине Америки до припеко на Австралија биди им жолчна клетва и пцост и благослов, кај што ќе го задомат животот нов. И стара песна душата ни внаражалија. И биди верен вардач на сиот народ наш, на молитва татковинска да прилегаш за да се смири правта на сите што те сакале. Ти пакнеш, брчка, благослов и бол. Ти преграб страсен. Ти најлут алкохол. Ти воздишко, из која првпат сме заплакале. Првата глава бие модар ветер, па градините не смеа да бидат отворени. Разапнува чадори и лелеци, по селата ги обрасите љубичици. Неговиот копривест глас се вовлекува во сумовите на девојчињата. Ги претресува и со мечо дава знак да се молчи. Пе бронзи нагладат во воздухот, се удираат една од друга. Го објавуваат плачот и оксидираат снеговите што ги осветлуваат селата. Се топат од ужас. Златарот кискове бисер од солзите на девојчињата за модриот ветер на црната арапина. Од втората глава бие црвен ветер. Звездите се предат во запалени конци и му ткаат постела. Од црвенила на љубовта, пепел во срцето на огнот. На челото залепил светлка да му се гледа црнината. Неговата болест оживува и е видлива само по месечина. Морето на зрените чадри штрка пелени ги потопува жетвите. Мечот црта темни форми и плачна музика на пет века. Водите истекуваат испресечени и црвени со 300 лелеци што ги рушат мостовите. Црвениот ветер се враќа со пепелишта во главата на црната арапина. Од третата глава бие црн ветер. За тебе. Од дрвото не ќе направиш брод. Од црна арапина во поход. Ти ја извади в црвената ружа од мечот. Боледувај. Твојата душа се претвори во пеперука. Јано мори, јано леле. Сива орлица се договараат за нешто.
А јас мислам дека кај тебе ме подскажуваат, Деници. Оти до што видов. Кула и пладневна топола беа како твојата става, Деници. Тоа што сретнав, омарнина и житово движење беа како твојата коса, Деници. Тоа што открив, сончоглед и светла пушкарница беа како твоите очи, Деници. Тоа што сретнав залез, тоа што пресеков лубеница беа како твоите усни, Деници. А тоа што ме размина мило и отпетлано крило беа како твоите трепки, Деници. Тоа што скинав сламка и маслинова гранка беа како твоите прсти, Деници. Тоа што отворив прозорец и непрочитана книга беа како твоите предници, Деници. А сите напуштени мамузи и узенги беа како твоите обетки, Деници. Тоа што чув за разлутени мориња и ридови беа како твоите колкови, Деници. Тоа што видов глубарници и плужни граници беа како твоите стапала, Деници. А видов што видов. И ништо не видов. Оти без ден се искачувам по душата на мртвите. Без ден слегувам по дождот и по маглите и секаде задоцнувам за да те стигнам тебе. Потоа земнам кај што мислам дека ќе поминеш. И сите градски порти ги оставам отворени во секое време за да можеш да се вратиш. Ти ме презираш. И од небото, и од земјата, а мене никако не ми успева да ти кажам дека и мојата смрт започна по твојата. И дека блажено е да се живе, а уште поблажено да се умира. И слејки само на тебе.